Екипата на Штипскиот бокс клуб Pink Panther е лидер на младинската табела по првото одиграно коло од младинската и сениорската лига на Македонија. Pink Panther со 11 бодови е на првата позиција, водејќи се од 4 бодови предност пред второ пласираниот младински клуб. Во сениорската лига пак првата позиција ја држи Пелистер со 8 бодови. Единствен представник на истокот во сениорската лига е бокс клубот Тигар МБМ од Делчево, кој фигурира на четвртата, односно петата позиција со избројна бодови како и скопскиот клуб Аперкат.